Јавните претпријатија од регионот се соочуваат со многу дефекти во водоснабдувањето, а граѓаните се сѐ повеќе нервозни. Што е причината за честите прекини во водоснабдувањето? Старите линии кои ги има низ градот и оние населби кои со легализацијата добија за да може да се вложува околу водоснабдувањето. Но еве сега проблем се гледа дека е Железничка, каде граѓаните сами ја си правеа водоводната инфраструктура. И еве денеска може да кажам дека бев на лице место на улица Петар Поп Арсов, каде што увидовме дека неадекватно ФИ црево е поставено и се договоривме дека во наредната година тоа ќе го обновиме. Критични точки се, највише се јавува кај азбестно-цементните цевки. Пошто тие се стари, негде над 60 години, можда и повише. Па како критични точки се фокусирани селските населби. Таму имаме уште цементно-азбесни цевки, додека во градот 90% мрежата ни е сменета. Како овој проблем да се надмине? Имаме направено неколку проекти каде треба да се дозаменат азбестно-цементните цевки и да изнајдеме средства да ги завршиме. Тај проблем ќе мора да се решава со замена на азбестно-цементните цевки, со постепено заменување на азбестно-цементните. Во овие три години имаме нови водоводни линии реконструирани околу 9300 метри должина, или тоа е 9 километри, заедно со водоводната канализација околу 15.000 метри или 15 километри на нови и реконструирани линии. Реализација на проекти за осовременување на водоводните системи е решение за повеќе општини во подобрување на водоснабдувањето и смирување на нервозата на граѓаните од зачестените дефекти. Има проект преку Швајцарска банка за правење нова филтер станица и нови резервоари. Имаме сега наговестување дека ќе има средства за проекти. Сакаме да направиме проект да ја реконструираме филтер станицата за питка вода. Еве сега се адаптира филтер станицата, каде што вкупната инвестиција е околу 4,5 милиона евра, каде што ќе добиеме 300 литри во секунда нова вода. Секако треба да се инвестира во резервоари. Кога чешмите на граѓаните ќе останат без вода, а тоа во последните неколку месеци се случуваше почесто, само итната интервенција на комуналците беше колку-толку амортизер за граѓанската лутина.